Ајде, истај трокабел. Трокабел истај. Добро. Еден, два. Се слушат? Се слушат. Добро ова? Супер, ајде. Можете. Акција! Драги гледачи, добар ден. Еве по не знам кој пат во вашата омилена емисија „Овде од чаршијава”, повторно ќе имат можност да се направите една анкета на темата што е за хроника во културата во градов и ќе ги запрашаме повторно со нашиот редовен спонзор, кој што ќе имат можност да дајат награда, ако точно одговорат на неколку прашања, еве, имат можност да... Добар ден. Абе, ова е многу гледана емисијата, што е ништо. Ќе имат минувачи, добар ден. Да, ама зошто, господине, ќе имат можност награда убава да лапните? Некит. Ево уште. Да, добар ден. Се извинувам за на телевизија, ќе сакате ако да ве прашаме. Ова нашава редовна емисија, сигурно сте не гледале, кај што даваме многу награди од нашите спонзори и доколку точно одговорите на поставените прашања, може да лапните некоја наградичка од нашиот спонзор. Денеска ни е прашањето се однесуват на музиката. Дали вие мислите оти во секоја една песна поважна е музиката, нотите, самиот аранжман, или повеќе треба да се обрнет внимание на текстот, што е тоа што е поголема уметност? Што мислите? Батка, види, јас сум музичар, ја мислам дека многу се битни прелази, синкопи, такви работи, мислам, нотите у реду, текстот е... А јас пак мислам оти текстот е голема мајсторија да се направи така да се фати, тоа во една реченица да се склопи. Еве, на пример, јас сношти бев тука во еден ресторан и многу убава песна слушнав баш така во една реченица, кај што трите суштински работи се работи за српска песна. Дали можете да се... Дај нешто српска. Има милион српски песни, од кај... Значи, ова се работи за трите суштински работи. Тука има тоа на најголема тежина што има. Се работи за верност, значи куче, тука се спомињат љубов и мајка. Тоа се трите темелни вредности на сите што има една песна што може да ги доприт во Република Македонија. Дали знаете како се викат песната? Да, уште еднаш, значи, што има? Љубов? Се работи за верност, куче има се спомињат, љубов или секс и мајка. И српска е песна. Тоа се трите суштински темелни вредности во Република Македонија, секој еден граѓанин што може да го допрет. Дали знаете како се викат песната? Ако знаете... Српска. Српска песна, да. „На путу лежи згажен пас“. „На путу лежи згажен пас“. А, добро, имат пас, е куче, то си лежит. Ама немат мајка, „На путу лежи згажен пас“, немат мајка. Значи имат куче, љубов или секс и мајка. Во една реченица е кажано српска песна. Не, не. Појма немам. „Јебо ти пас матер“. На кого бе ти јебо ти пас матер? Ете, драги гледачи, гледате како необразование се имат овде основни во она, и тоа е. Немат среќа спонзоров да дајат наградава, тоа е. Повеќе среќа во некоја друга емисија со некој друг спонзор. Пријатно.